Во предновогодишна атмосфера, спортските обложувалници Моцарт ги собраа вработените со работниците, играчите и медиумите на отворањето на првото ексклузивно уплотно место во Македонија. На рекорд, спроти триумфална порта во Скопје, се наоѓа новото место за дружење и забава на љубителите на спортот и спортското обложување, кое комплетно го менува концептот на уплотни места, збогатувајќи ги со одличен интериер и пријатна клубска атмосфера за забава и игра. На настанот беше прикажано кратко видео со кое спортските обложувалници Моцарт го илустрираа својот 10-годишен раст на македонскиот пазар. Од почетната инвестиција во 2008 година со 9 уплатни места и 36 вработени, Моцарт прерасна во сериозна компанија со над 140 уплатни места и над 500 вработени. Уплатно место кое е направено по сите светски стандарди и е најексклузивно уплатно место во Македонија. Не само во нашиот ланец на обложувалници, туку и воопшто. Со овој стандард го подигнавме искуството на забава и следење на спортските надпреварли едно скалило повисоко. Како што можете да приметите, просторот за следење на спортските надпревари е луксузно опремен со двоседи, сепариња, маси за високо седење, посебна просторија за VLT апарати и комплетно опремен шанк со целокупна понуда на алкохолни и безалкохолни пијалаци. Меѓутоа, сето ова немаше да биде возможно доколку не беа луѓето кои со својот професионален ангажман успеа и овозможија сето ова да биде реалност. Сакам да им се заблагодарам на сите вработени во Моцарт кои допринесоа сето ова денес да е реалност. На отворањето на ексклузивното уплатно место беа доделени наградите на тројцата играчи кои погодија највисоки квоти во надпреварувањето погодине голема квота, која беше актуелна на сите уплатни места на Моцарт во двата последни месеци од 2018-та. Владимир Стефановски од Скопје со квота од 10.175 беше трето пласиран и го доби најновиот iPhone XS Max. Зошто му даде на другарите да препишува? Затоа се другарите, мора да си помогнем еден на друг. Не, планот беше да пуштам јас еден тикет, он да пушти еден тикет, он додаде една утакмица, се беше договор, така да нема љутиш тука, тоа е тоа. Се бркавте, речи се цел месец еден со друг, така? Да, до последниот ден, во последниот ден дури мислевме во 9 часот са бајле дека сме добитни двајцата, джип и веспа, меѓутоа никој оче не претрка, тоа е тоа. Како е доживеа наградата? Мене ми е мило, ова е прв пат да добијам награда од Моцарт, така да мене ми е мило, секогаш уплакам таму, така да задоволен сум. Колку често играш и колку често си добивал? Па може да се пофалам дека често играм и често добивам, ама ова ми е најголемата квота до сега што сум ја погодил. Второпласираниот Круме Стефановски од Скопје погоди неверојатна квота од 15.772 и сосема заслужено ќе вози скутер Пјаджо Медли 150. Одигравме 15 пара NBA, јас додадов уште една NFL надпревар, сакав да играм минус по ене, меѓутоа се премисли за посигурно да биде гец како конечен тип и се погоди 15.772 беше купниот коефициент. Се надевав нормално на прво место дека ќе биде. Колку време беше прв? Па, наградната игра почна четврток, знам, беше с неделата, 4 ноември, мислам. Значи, фактички, 2 месеца точно беше, се до последниот ден. 2 месеци на врвот и после да паднеш на второ место во последниот ден. Како ја доживеа добитката? Па, делумно малку разочаран, нели, нормално, меѓутоа, добро, сепак да играат и други играчи, така да... Тоа е тоа, во секој случај сум задоволен и ќе продолжам и до година да се надпреварувам. Со уште поголема квота од ова за да останам на прво место. Со кого славеше? Како им кажа? Па знае неколку моите поеблиски, знаеш они поише верува, само брат ми единствено че викаше до последниот ден. Иначе не сум прославил, сега дома ќе прославам. Кога ќе се вратам, кога ќе го донесам моторот, севте кога ќе му направиме, тоа ќе биде на убавата прослава, се мена. Прво се. Ама не е само моторот, имаш и добивка парична, така? Така е, да. Паричната добивка ќе оди за... За гориво и за прославата на гостите. Апсолутен победник и тоа во последен час е Николче Габрешанец од Радовиш. Николче на последниот ден на надпреварот погоди квота од дури 34.638, која беше повеќе од доволна за да го освои преубавиот BMW X3, а покрај тоа може да се пофали со одлична парична добивка. Одиграв 6 надпревари 0-0. Тој ден уплатив 8 ливчиња.
направив некои комбинации од кои то, од кои повеќето беа 0 у кец, кецу 2 и така. Значи последното лифче кое го одиграв, сметајќи пошто ги пратам повеќе по долг период овие утакмиците, а и знам дека понеделнички доста излегуваат утакмици на нули, со нерешен резултат, и реков ајде ќе ставам да бидат 0-0. Така да, погодувајќи го и првото и второто полувреме, излегува сите шест утакмици. Со недоверба, значи, сето тоа некако ми се случи и немав, значи... Последен ден беше од надпреварувањето, а вие имавте најголема таквота. Како ја доживеавте добивката? Со шок, со голем шок и со голема возбуда, а и на крајот со голема радост. Тоа. Често играта? Да, да. Немав добиено во последно време доста долг период. Имам добивано, но најголемата сума ми е била околу 120 000 денари. Добрите играчи обично си преферираат нешто. Имате ли некоја лига, некој спорт, некој играч или некој тим што го играте секогаш? Да, претежно играм Лига Шампиони, доста ја играм неа, и лигите во прва и втора лига. Значи, од англиско првенство и германско првенство. Пошто тука паѓаат најмногу голови и мене ми се интересни, така да повеќето ги играм нив. Годината 2018 беше навистина успешна за спортските обложувалници Моцарт. Започна со исплатената рекордна добивка од над 500 000 евра на играчот од Прилеп, продолжи со отварање на многу нови уплатни места и реализација на капитални проекти од стратегијата за обштествена одговорност. Плановите за 2019 година се подеднакво амбициозни. Со отварањето на првото ексклузивно уплатно место всушност се заокружуваат 10 успешни години на македонскиот пазар. Но приказната на спортските обложувалници Моцарт не запира тука, продолжува и во наредната деценија.